Затоа што нема таква манифестација во Македонија, па еве се обидовме ние да најдеме едно такво име и да организираме едно вакво нешто како што има во некои од нашите соседни држави. Така, што е предвидено за случување? Па што е предвидено? Па целта е да се забавуваат сите деца, значи една мала забава за децата од нашиот град. Па решивме еве да го направиме на тој начин да се вика Балонијада, со тоа што е пропратена со вовче и со томболино, кои што се наоѓаат овдека на плоштадот и се бесплатни од 17 часот се до 22 часот. Значи може сите деца кои што се тука на плоштадот слободно да ги пробаат овие играчки кои што се наоѓаат тука. Исто така, освен тоа, имаме и неколку интересни наградни игри за децата. Еве, како што можете да слушнете во позадина, спомнуваат шампити, значи ќе има јадење на шампити, и тоа без раце, и во кои што оние кои што ќе бидат, тој што ќе биде најбрз ќе добие некое изненадување. Кој стои зад Балонијадата? Кои се организатори? Организатори на Балонијадата се Општина Струмица и градоначалникот, меѓутоа имаме и некои спонзори, помагатели, како што се Хотел Линден, Слаткарница Ресана, Мендолино и така натаму.